госпоѓа Снеки. Тука сме цигани и курви. Пумпај, госпоѓа Снеки. Како не, па тие да ги дадеш на најмило за свеќи, ајде. Ајде, чао, госпоѓа Снеки. Ајде, чао. Па како што вие ги дадовте парите, госпоѓа Снеки. За свеќи. Па вие ги дадовте веќе за најмилото за свеќи, госпоѓа Снеки. Немојте, да. Сви да ги дадете. Е, па јас нема да ги дадам, госпоѓа Снеки. Многу сте злобна, госпоѓа Снеки. Док постоиш. Ние тука можеби се караме, ние тука можеби се расправаме. Јас и со Ритко имав расправа, сите тоа го знаат. И со принцес Маца. Меѓутоа, тоа не е злобно. Да ја колнам, да ја наштетам, да му наштетам. Вие сте злобни, вие штетите на вашиот сопствен син. Вие сакате да направите штета на Ритко. Вие се јавувате кај принцес Маца, викате дека е најдобра, а денеска викате дека Ритко и дава угазови, не знам таму. Вие сте дволична, госпоѓа Снеки, гледајте си ги внуците и не се појавувајте веќе на лајв. Вие сте загреота, не го срамете вашето дете. Срам да ви е, госпоѓа Снеки. Засрамите се, госпоѓа, вие сте вештарка. Вие сте пуна со демони. Одете, молете го Господ за милост, госпоѓа Снеки. Ќе умрете, нема да знаете. Нема да го запознаете Исус, затоа што барате помош од девојчиња што можат внуци да ви бидат. Деца тука колнете. Ритко може дете да ви биде. Маца може дете да ви биде. И ја можам ќерка да ви бидам. Император е ваше дете. Засрами се, вампирко една. Мрш таму. Ајде мрш. Ајде повели, види ја. Ова, ајде, ма, молим те. Сопри, ова е луда, жити све. Ова е ретардирана. Видите, луѓе, вие што пишите коментари, не го очекував ја од Ритко ова, не го очекував за постара жена. Па кој бе постара жена мене да ме... Па што е, да што личи ова? Она ќе вреѓа цигани, ќе ги колне да ми умре најмилото, курви, ова, она, па ние ќе ја трпиме. Чекај, чекај! Значи, и ние ќе ја трпиме, и ние ќе ја трпиме да не вреѓа овде и да не колне, и ние немаме право на навреда. Ма у пичка да јебам! Е, извини, брат, тоа е. Не можам да се контролирам повеќе, брат. Ама не ми колне, ми колне деца, брат, ми колне да ми умре курви, педери, цигани. Е, па на куј да ставам веќе, брат? Не можам да Стара жена, срамота. Па и за свеќи да си ги даде. Не можам, брат. За свеќи, човече, еј! Не можам. Кажи, госпоѓа Снеки, со мене имате работа, кажи. Најголема проститутка, оној дете виде, па бегао туј гологузу, па она ќе еде говно на целата куќа, и мајка му, и баба му, и она курва, па ќе еде говно. За мене. Амари, тако е исто тако е што измислуваш како за овој жено туј, што го е Император да ви е у куќу, исто тако е и за мене измислуј. Тако е исто и за цигара, лиш и после се ќе измислуј док не ти дадев паре. Кад ќе ти дадев паре, тек со најболи. Кад ќе ти дадев паре, тек со најболи. А тебе те ебе цело Куманово, кој стигне, тој ти га ставља. Па не можам повеќе, луѓе! Влегвајте на Кик, ова веќе не се трпи. Џабе 60 години, луѓе, џабе 60 години, џабе 60. Само си го бара мајка. Џабе 60 години да Влезете на Кик, преку Google или Safari, пишете го kik.com/Ritko motherfucker. Па ајде у кура. Бере, мори, лижеш ти, лижеш курови да кога стигнеш, мори, тој 60 години. Не, не, па стварно не му личи на њува, што збори, луѓе, има 60, колку? Не. Кој е? 70 години има, ало. Тој нема мозок, она за тоа не Па ти немаш мозок, иди лечи се, ма иди лечи се. Она ѕвони. Иди лечи се.